Во државниот буџет ќе бидат вратени 332.276 евра со продажбата на конфискуваниот имот на екс-директорот на УБК, Сашо Мјалков. Успешно е завршено јавното надавање по електронски пат, односно трите стана кои се на улица Славејко Арсов, еден од 78 метри квадратни, два од 73 метри квадратни и гаража од 30 метри квадратни во центар, изјави денеска директорот на Агенцијата за одземен имот, Дритон Небију. Продолжуваме и понатаму за истиот предмет и во најскоро време ќе објавиме продажба и за други недвижности за кои што веќе имаме правосилни судски одлуки. Небију најави дека следната недела ќе треба да се одржи јавно надавање за останатите конфискувани недвижности, градежно земјиште и становите на Мјалков. На аукцијата може да учествува секое физичко или правно лице, освен вработените во агенцијата како и осуденото лице. Додека пак за навредите и заканите кои ги добивале вработените поради продажбата на имотот, Небију нагласи дека случајот кој е пријавен во надлежните институции истите постапуваат по пријавата. Да, мислам дека има напредок, има чекори, се работи на тој случај. Од основното јавно обвинителство за телевизија 24 вела дека директорот Небију се уште нема доставено пријава во која има детали за овој случај. Директорот на Агенцијата за управување со одземен имот за оно што го изнесе на пресконференцијата пред две недели, го информирал јавниот обвинител, кој го водел предметот во кој е извршена конфискацијата, но без да наведе повеќе детали. До овој момент не е доставена пријава. Доколку биде доставена пријава, обвинителството ќе постапи согласно своите надлежности. За случајот Империја, Мјалков призна вина, па му беше изречена казна затвор од 3 години и конфискуван имот од околу 30 милиони евра. Според податоците на Агенцијата за конфискуван имот, од минатата година до сега во државниот буџет влегле скоро 9 милиони евра, од кои 6 милиони евра биле конфискувани пари.